Добар ден на сите, благодарам што сте присутни тука со нас во Ресен, после љубојно. Изминатиов период многу често сум во посета на компании, фирми, производствени капацитети низ целата држава, сѐ со цел да ја покажам мојата отвореност, но и отвореноста на целата влада, како партнер со бизнис секторот, бидејќи само заеднички можеме да овозможиме рамномерен економски развој на Северна Македонија. Денеска во убавиот Ресен ја посетив компанијата Делтаск Фреш, која е позитивен пример како преку максимална искористеност на владините мерки и програми, како и на ИПАРД програмата, може да се развие и зајакне македонското производство. Компаниите, земјоделците го препознаа ИПАРД како програма и неговите придобивки, а компанијата Делтаск Фреш е уште една успешна ИПАРД приказна. Парите од европските фондови ги инвестирала во модерна опрема, која е потребна на компанијата. Исто така, за пофалба е што и оваа компанија е дел од зелената трансформација на државата и тие инвестирале во фотоволтаици, препознавајќи ја исплатливоста на оваа инвестиција, посебно во услови на енергетска криза. Управувањето со буџетски и со европски пари е огромна одговорност и затоа мора да се постават јасни стратегии со кои ќе се овозможи отпорност и опоравување и на граѓаните и на компаниите. Потврда за нашата одговорност и сериозен пристап кон европските фондови е што владата, предводена од СДСМ, во периодот од 2017 до 2022 година има склучено 2363 договори со финансиска поддршка од 80 милиони евра, од кои 60 милиони се од Европската унија, а 20 милиони евра се национално кофинансирање. Ние сме единствена влада досега која плански располага со средства и во целост ги користи парите од ИПАРД програмата. Парите во целост ги насочуваме кон земјоделците, бидејќи на долг рок тоа значи профитабилно и конкурентно земјоделство, но и основа за развој на македонската економија. Политиките што ги креира владата се сеопфатни и никого не изоставаат, без разлика дали станува збор за проекти за развој на општините, за мерки за ублажување на енергетската криза, дали се работи за програми од европските фондови, ние мислиме за секого, затоа што сите граѓани за нас се подеднакво важни. Тешката година која е зад нас покажа како владините мерки и како владата менаџира успешно со парите на граѓаните. Поевтина струја, повисоки плати, помош за пензионерите, ранливите категории на граѓани, помош за компаниите, за производителите на храна, за болниците, училиштата, со сите мерки кои ги донесовме им помагаме и на граѓаните и на бизнис заедницата. Така ќе продолжиме и во иднина. Економско-енергетските прилики на глобално ниво не не предомислија да се откажеме или да заборавиме со капиталните инвестиции. Со поддршка на странски, но и на домашни инвеститори отвораме нови работни места и обезбедуваме иднина на младите во сопствената држава. На компанијата Делтаск Фреш и посакувам проширување на производството, но и отворање на нови работни места, да продолжат со засилено темпо, со нивната визија за проширување и зајакнување на бизнисот. Посакувам уште многу вакви успешни приказни, без разлика дали станува збор за поголеми или помали места во државата. Сите граѓани подеднакво заслужуваат добар живот и просперитет на нивниот крај. Ви благодарам.